почитувани медиуми, почитувани граѓани на Република Македонија. Додека по налог на Зоран Заев се менуваат закони за да можат партиските шерифи да градат хотели и ресторани на земјоделско земјиште, постојат сериозни сомнежи дека кај добитокот во делови од Република Македонија се појавила заразната болест антракс, зоонозна болест која многу лесно може да се пренесе од животно на човек. Власта мора да одговори дали е точно дека од угината овца е донесен примерок на испитување на Ветеринарниот факултет каде е детектирана болеста антракс и веќе две недели се молчи за оваа ситуација. Дополнително, власта мора да одговори зошто околу 30-тина вработени на Факултетот за ветеринарна медицина ја посетиле инфективната клиника во Скопје и се моментално под терапија. Дали истите се заразиле од опасната болест и дали е спречено нејзиното ширење доколку ја има? Директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство и министерот Димковски мора да одговорат дали се преземени сите законски мерки за спречување на ширење на оваа заразна болест и дали жителите од заразеното подрачје се посетени од страна на стручни лица од Центарот за јавно здравство, за да се заштитат луѓето, или се чека болеста да земе замав и да има последици по животот на граѓаните. Почитувани, за ова крајно несериозен пристап на директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство и министерот за земјоделство Димковски мора да има одговорност, затоа што сериозно е загрозено здравјето на граѓаните во Република Македонија. Воедно сакаме да апелираме Агенцијата за храна и ветеринарство да ги преземе сите потребни протоколи, се со цел ставање под контрола на оваа сериозна заразна болест, која претставува сериозна закана пред се за граѓаните на Република Македонија, но и за преостанатиот сточен фонд во Република Македонија. Ви благодарам.